Библиотеката на тркала ги посети и двете основни училишта во Делчево, активност која се спроведува преку проектот на УСАИД „Со читање до лидерство“. Библиотеката на тркала претставува специјално пренаменето возило, опремено со книги и дидактички материјали за читање и математика, со кои ги посетува училиштата од сите региони во државата, за да им се овозможи пристап на материјали за учење на учениците од прво до трето одделение. Ова е прилагодено специјализирано возило со кое што, нели, се негуваат вештините на учениците за јазична писменост и математика. Целта, значи, на оваа активност преку библиотеката на тркала е да се развие и интересот, односно да се промовира интересот кај учениците за читање и за решавање задачи. Проектот „Со читање до лидерство“ има и друга компонента, вклучување на семејството и заедницата. Многу добра идеја и децата може така да гледат и телевизија и детски филмови и да читат книги. Учениците добија можност да се вклучат во забавни настани за читање и математика, а на располагање им беа и многубројни книги и материјали, како и дигиталната библиотека. Имаме во школата библиотека на тркала, таа денес дојде и ни покажа една дигитална приказна. Што ти беше тебе најинтересно од библиотеката на тркала? Се ми е интересно, затоа што таа е полна со работи што ќе не научат и со книги. Најинтересно на мене ми беше манго за деца. Што ти беше најинтересно? Волшебната фотеља. Проектот „Од читање до лидерство“ им овозможува на училиштата и вклучување во други активности, како што е вршење на процена на јазичната и математичката писменост кај учениците.